Целта на денешниот настан е да се информираат граѓаните на Општина Куманово како може да го искористат системот за бесплатна правна помош, како може да дојдат до овие услуги, каде може да се обратат за да ги искористат услугите што ги нуди системот за бесплатна правна помош. Вакви активности се организираат на територија на цела Македонија и се дел од активностите во рамките на проектот за консолидиран и поефикасен систем за правда кој го спроведува Советот на Европа во рамките со Европската унија и во соработка со Министерството за правда. На денешниве настани, значи, граѓаните добиваат информативни материјали во поглед на кои што се лесно разбирливи за бесплатната правна помош, како и на информативниот штанд можат да се обратат до правните консултанти на Совет на Европа за да добијат бесплатни правни совети за одредени правни проблеми доколку се соочуваат. На информативните настани, да, граѓаните навистина се заинтересирани бидејќи немаат информации, доволно информации што опфаќа бесплатната правна помош, кои се условите да ја остварат ова правна помош, на кој начин и каде можат да се обратат за да ја добијат бесплатната правна помош, така да можам да кажам дека има заинтересираност кај граѓаните. За се обраќаат за различни правни проблеми, застапени се од скоро од сите области, од здравствена заштита, од социјална заштита, семејно наследство, бракоразводни постапки, имотноправните односи. Граѓаните на Куманово може да се обратат во подрачното одделение на Министерството за правда, како и во невладени организации кои што се на територија на Општина Куманово. Освен на тие места, значи граѓаните од цела Македонија во информативниот флаер може да ги видат сите контакти каде што можат да се обратат за да добијат бесплатната правна помош. Бесплатната правна помош содржи на некој начин две елементи: општа примарна правна помош каде што може да добијат општ правен совет, правна информација, и секундарна правна помош која вклучува доколку ги исполнуваат условите, одредени условија од законот за бесплатна правна помош, вклучува адвокат кој што ќе ги застапува нивните права и интереси. Сите институции се запознаени со системот за бесплатна правна помош. Во примарната правна помош исто така е вклучена да подрачните одделенија на правда, областените здруженија кои што се овластени за давање на примарна правна помош да може да им помогнат на граѓаните во состав на представки и приговори до народа, за народен правобранител.